Општина Новаци успешно се справува со снежниот бран. Во минатиот период беше формиран кризен штаб кој секојдневно е на терен, а службите во соработка со Македонија пат постојано работат на чистење на патиштата. Со оглед на тоа што во општината има и неколку регионални патишта, според локалната самоуправа, набавени се доволно количини на сол и ризла за непречено одвивање на сообраќајот во целата општина. Континуирано работиме на рачистување на патиштата од снегот на локалните патишта во соработка со Македонија пат, бидејќи имаме тука и три регионални патишта кои се доста вака долги по километража. Неколку денови ги рачистуваме, ама имаме проблем. Еве, во изминатите 2-3 денови ги рачистуваме, нарочито овие погранични регионален пат, каде што имаме големи наноси во текот на ноќните часови. Ангажирана е механизација која секојдневно е на терен, а остануваат да се чистат патишта уште во некои помали села во општината, каде што веќе се интервенира. Ангажирана е поголема механизација, ние и одредени фирми ни помагаат во овој дел. Имаме тендер за рачистување на снегот, обезбедена е и песок и гризла, обезбедени се во го посипуваме каде што е најкритично, нарочито овој регионалниот пат Рапе-Старавина и патот Кременица-Скочивир. Со ангажираната механизација и набавените доволни количини на сол и ризла, се очекува и во наредниот период животот во општина Новаци да се одвива непречено.